Раул Гонзалес, после долги години повторно во Македонија, во Битола, ги подготвуваше ли играчите за она што ги очекува? Навивање, полна сала? А, полна сала, како секогаш, има многу притисок тука, секогаш во Македонија многу сакат ракомет. Јас сум многу среќен да видам уште еднаш тука во Македонија. А и јас уживам многу. Ние се спремаме јако, знаеме дека тука има многу притисок, треба да играш најјако, направиме така. А оваа година сите очекуваат Раул повторно да биде на Final Four, сите го чекаме во Келн. Секогаш кажуваме дека треба да одиме на Final Four, после ќе видиме како ќе биде. Многу тешко, зашто има многу добри екипи, сите сака да одат, ама треба да одиме чекор по чекор и